Ne žalam gospoda, ne žalam i svoju cimu da mu dadam ako teba da ih se posluži na državata. Čitaj gospodin je vidja, tu i sjega dojadja ona glavno to. Tako li je? To pismo mi te boli, a? Čitaj gospodin je vidja, e koliko uživam da čitam tuđi pismo. Ja sam te kolmo gospodina Čavuća. Za nego dozvojite pa da možda to čitam. Ako vidi mora se čitam, čitajte ga na sam. Čitaj gospodin je vidja. Dušo moja, pak, dušo moja. Ama zar ti pa stvarno majka da si mi ne dušu ču miga, a? Zduvate mi, gospodine. Ja sam zvalo da me narduvate. Piti što iz da prikaža, da ne te navreduvame. A ti što je navreduvaš državata, to ne je ništa, a? Čite, gospodine Miđa. Za da ti bile se jasno, moram da ti ja iznesam celata situacija vam krajnost. Ajde, jednaž da slušnam nešto revolucionirno. Revolucionirno? Da, ne razbiraš, da. Situacija da viš, da? Ajde da čujeme ta situacija. Slušajte vnivatelno dobro, da ne ispuštime neko izgled. Moži? Da. Dobro. Tatko mi, iako je načalnik, е старовременски човек. Или ако сакаш искрено да ти кажам, глупав е и ограничен. Порано бил пошта, но там нещо оплескал, па го избркали от работа. А подоцна преминал го полиција. Чекай, господин Митя. А кой го пишу в опису? Го пишува ќерка ти, господине Нашав? Тоа не може да биде. Откаде ќерка ми да е толку писмена да пишува два пи писма? Еве, ја ќе го подписува така што ќе го даде. Марица. Е, да е, Марица. А што мислиш, господине Вичар, на кого се внесува ово што го пишува? Това ми се чини на вас, господине Нашав. И јас така би рекол. Веднаш се препозна, господине Вичар. Ова писмо, господине Вичар, а нема да се чита. Мора да се чита, господине Жалниче. Ова писмо нема да се чита, каде пишува дека мора да се чита, а писмата што ги пишува ќе. Тоа е документ најден во джебот на обвинетиот. А ова е испитување. А бидејќи јас го водам испитувањето, сакам да се придржувам кон законските прописи. Ти да се придржуваш према законските прописи, е, влазе си му на законот, ако ти се пати за него. Од ова писмо се гледа дека господицата сака некого, а спрема чесни домашни синови се однесува онака, па што ме така, тогаш нека пукне куда. А, тоа ли те боли? Што ме боли ме, што ме боли? Тоа е моја работа. Јас само сакам да си ја вршам својата работа. Добро. Разбирате? Да. Ова писмо после ќе очитаме јас и ти насам го. Е, тука господине началниче, верувате јас сам. Каде ме? Јас напуштам должноста и одам на министерство пак да му понесам оставка и да му кажам зошто ја понесувам. Така да си знае. Не мораш да те на министерот. Еве можеш и мене. И мене. Абе јас знам на кого да го понесам, па знаеш. Господине Жика, дали мора да се чита писмото? Мора, началниче. Подобро не читајте по накал. А дали ти мислиш, господине, мириса дека мора да се чита писмото? Мора да се чита. Мора. Добро, седи, господине Миќа, седи. А читај го писмо ти, господине Жика, да не се секи. Па чекал? Не, чукме шо чукме, откај шо запе. А подал са бегнал во полиција? Да. Па тој мајка ми навариле да се мажам за еден полицијски службеник. Еден манга што личи на пекар. А инако е никаквец и прва класа на намија. Што целата
пишти од мене. Молам, јас не дозволувам тоа писмо да се чита понатаму. Не. Јас нема да го трпам тоа. Гледаш ли синко мајчин, а ваму бараш закон со слушување, документи, а еве на што изе за работата. Ама што ти се патиш закон, за законот, знае дека нешто ти изе за работа. Тоа е срамота. Една господица ќерка на нашиот началник. Да го изразили тој изначалник. Абе тоа е друго. Зошто друго? Ова е повеќе ваша фамилијарна работа, но ова е навреда на службената должност. И јас ќе понесам тужба за навредата што ми е нанесена. Така се знае. Па понеси ли ја мене? Абе јас знам на кога го понесам. Знам. Јоротин, ако си маж, ако си татко на твојата ќерка, ако си власно во оваа општина, веднаш ли договарам? Што е ова? Како е тоа прашање таму? Гледаат ли не се, зар малку ни беше што на сите овне опасни ми закачи и уште куќа да ќе учи, а? Каде е таа? Еве, ишо си... Слушај ти, па што е ова, па, што па, а? О, како тоа? Јога, слава. Што? Јога? Да, тоа е Јога. Но душа, тоа е мирисан на писмото на Јога. Ама ова не е Јога? Е, ова не шо се чудиш? Да, тоа е Јога. Јас ти рекуме дека тој ќе дојде, и ете, дојде. Отидов в кафена да го барам. Шо си барала тоа? Јас. Па, кога не си попределен да го фаќеш, тоа бараш там? Е, така, отидов и разбрав дека е улопсен. Е, си разбрав дека е улопсен. Сега и го видим. Ајде сега таму со ова, ние мора да продолжи тоа работа. Не, јас нема да следам од него. Јас тука пред целиот свет ќе обуштам па да не можете да не оделите. Молам, молам, јас протестирам. Ова е канцеларија. И ова е официјално испитување, ова е државна установа. И јас протестирам од државна установа, приватни лица да се прекинуваат и пакнуваат. Ама чекај, не чекај, што си се разлика, не разлика, што си се разлика. Не, не, молам да се запише во протоколот на истрагата, дека овде во канцеларијава приватни лица се прегрнуваат и бакнуваат пред очите на властта. Ама чекајте, остај ме прво мене, прво јас да ги начистам работите. Јас протестирам од името на државниот морал и јас од името на државата изјавувам дека ова повеќе не можам да го гледам со своите очи. Јас не сум должен приватно да го гледам бакнувањето и прегрнувањето. И најавувам дека ова го сметам за навреда на службената должност. Поверете, вие сами продолжете со испитувањето. Не разбирам, јас сам. Господине Витја, господине Витја. Во право човек. Ова е навреда на службената должност. Да. Навреда на службената должност. Па што се зијале вие, не, како ова да е театар, а? Јоротије! Мол! Татен! Мол! Господин Анжалнич! Мол! Молчи, Јоркаво, ти сега што внукци ке се задавам! Ти се тоа вака, ми го замеси и ми го засоли овака, а текаш ти! Сака! Мол! Трми ми ви овие двајцата, ми се стегни од пред очи! Видовте ли, луѓе, што се случи? Сега и господинот министер го чита факсот. Се направи на мојот живот. А овој овде се направи на мојата ќерка. Тоа не беше факс. Знам што сакаш да кажеш. Се направи таа на него. Меѓутоа тоа е се. Ќе пукне здравот. Бруга и чашијата. Она и Витја ќе разгласи се на сите страни. Ка Бога ми многу се разлути. А што мислиш, каде ти? Сигурно пишува извеште. Како извеште? Што има тој да пишува извеште? За да му испрати на министерот. Како? Министер, што има тој да му испрати на министерот? Министер, бе, молим те, стачек се и оди, кажи му, нека не се шегува со мене и да ми е мати водата. Доста ми е замати овој Јога, па сега уште тој. Но тоа е цензура на чалнича. Цензура, кога го прашање државата и владата,
ќе воведам и цензура, и доктура. Не може поја. Ами сега, господине Викар, што да правам со овој јук? Што ми советуваш? Па јас некако би рекол... Зборувај. Вие сте ли стар полицај? Знаете што се прави мако? И да знам во моментот не ми доаѓа на памет, туку кажува и ти, моли. Јас мислам вака. Јока да го пушти да повеќе. Па да му напишете на министерот, дека потенцијалната справа што ми дадат одници повеќе. Да го пуштам Јока да повеќе. Јока може и да повеќе. Ама каде се антивладините документи? Не можам ја на министерот да му речам побегнам Јока и ги однем антивладините документи. Не ми дека не. А господин министер Керчи, побегнам. Ама каде избариле документите? А што да му испратам јас, господине Жикар, оној ден за запек? Телеграма. Од министерот. Ми се подсекува нозете. Читај, господине Жикар, не може да ја читам. Лицето за кое што станува збор во подадривата телеграма од 14-ти месец е патено при Лепската обштина. Насрави! Лицето што сте го пронашли вие, веројатно едно од таквите и затоа под силна стража, со сите документи најдени кај него, спроведете го во Скопје. Насрави! Ами сега, господине Жик, сега што да правам? Нема што да правите, мора да го спроведе. Кого? Јота? Море ќе го фатам и ќе го врзам и ќе го пикнам и на веќа како мачка.